За околу 20.000 основци и средношколци од источниот регион на државата денеска почна второто полугодие со физичко присуство. По едномесечна пауза и продолжен распуст, учениците се вратија во клупите. Ово утро си дојдовме на училиште, не измерија температура, постојано сме со маски, проветруваме, се е во ред. Почитувањето на протоколите е од клучно значење за нормално одвивање на наставниот процес, па затоа сите одговорни се со широко отворени очи, како и колку мерките се почитуваат. Во однос на средните училишта, во општина Штип, наставниот кадар во целост е присутен, додека имаме по 1 до 2 случаи во 5 основни училишта во градот. Во однос на учениците, имаме бројки кои што се некаде 20-30 ученици од училиште до 50 во одредени основни училишта, меѓутоа овде станува збор за една целокупна сумирана бројка. Денес го започнавме второто полугодие со наставни часови во најдобар ред. Наставата се одвива непречено. Учениците ги почитуваат протоколите, си дојдоа на настава со маски, со дезинфекцијски средства. Започнавме без проблем. Сите мерки за запазување на ковид протоколите се запазени. Сите ученици носат маски, дезинфекција на раците. На големите одмори вршим исто така дезинфекција на просториите, проветрување. Идентично како во Штип беше и во останатите општини од регионот. Моментално имаме истото во изолација во училиштето, така да во гимназијата има 4 наставници во изолација. Во општинското училиште, основно општинско училиште Ванчо Прке имаме 1 наставник и во основно училиште Свети Климент Охридски имаме 3 наставници во изолација. Деца немаме моментално, имаме само едно дете рекла дека бил во изолација во Ванчо Прке, основно училиште Ванчо Прке. Инаку што се однесува, мерките се почитуваат, протоколите се почитуваат и така да за сега со физичко присуство се почна успешно во училиште во општина Лелош. Од ресорното министерство убедуваат дека ситуацијата ќе се следи секојдневно и на секоја промена ќе се реагира веднаш. До секојдневно јас ќе комуницирам со сите основни и средни училишта за бројот колку случаи има позитивни и негативни. Во директна комуникација со сите професори, заради тоа што од денеска сите професори влегуваат во настава, да од првата информација ќе го имаме денеска за да знаеме како се движи бројката на позитивни. Иако бројките на новозаразени покажуваат благо намалување, тие и понатаму се високи, што беше причина за барањата наставата да почне онлайн.